Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите филувани целувки со шлаг крем од чоколада. За подготовка на овој десерт, потребни ви се следниве производи. 50 грама мелени бадеми, 4 јајца, 1 кесичка прашок за шлаг крем од чоколада, 200 грама шеќер во прав, 1 ванилин шеќер, 200 мл млеко. Потребното време за подготовка на овој десерт е 60 минути и истиот ќе ве чини околу 120 денери. Јајцата ги кршиме. Белките ги ставаме во сад за матење. Жолчките ги ставаме во сад настрана. Со миксер ги матиме белките. Постепено го додаваме шеќерот во прав. Откако белките ќе ја добијат потребната цврстина, го додаваме ванилиниот шеќер. Матиме додека не се растопи. Потоа ги додаваме бадемите. Промешуваме со лажица. Ги ставаме изматените белки во сладкарска кеса. Во тава од ревна, обложена со хартија, истиснуваме топчиња. Во последниот ред од тавата истиснуваме и 6 огнавести форми. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 40 минути на температура од 150 степени. Тавата со испечените целувки ја вадиме од ревна. Во сад за матење го ставаме прашокот за шлаг крем. Го налеваме млекото. Матиме со миксер додека шлаг кремот не ја добие потребната цврстина. Со лажица на првата изладена долгнавеста целувка нанесуваме шлаг крем. Прекриваме со уште една долгнавеста целувка. Филуваните целувки ги ставаме на чинија за сервирање. На ист начин подготвуваме уште една долгнавеста и една тркалезно филувана целувка. И додаваме на чинијата. Со цедалка наросуваме со какао. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 60 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!